Во живописното село Кожле, во близина на македонската метропола, во црквата Свети Спас, се одржа традиционалната културна манифестација Ганеви денови, посветена на македонскиот поет Гане Тодоровски. Манифестацијата почна со посета на вечното почивалиште на поетот и со положување на цвеќе, а потоа продолжи во предворието на црквата Свети Спас со фрагментот монодрамата за Крсте Петков Мисирков, која изведе познатиот поет и писател Доне Донев. Денеска не се чувствувам добро. Од визбата дува. Од сите 4 страни на собата исто така дува. Собата не е затоплена веќе 8 дена. Јасно е дека при таквите услови предавањата во училиштето и конзулството не одат како што треба. Впрочем, занимањата не одат добро не само затоа што се настанев во лош стан, но и поради политичките прилики што сега ги преживува мојата татковина. Револуцијата што предстои е неизбежна. Но каков треба да биде мојот став? Активен или пасивен? Ако треба да е активен, колку, како и во кој степен бил полезен со своето учество во неа? Да се одговори на ова прашање не е толку лесно. Најпосле, затоа ли потрошив толку многу средства на многу држави, да во еден ден со својата крв да ја полеам некоја скала на мојата татковина. Јас не можам да заборавам дека се и должам на мојата татковина и дека уништувањето на безправието во неја и моје лично ослободување. Како треба да постапам ако тие што се во мојата положба си ги предпочитаат личните интереси пред интересите на татковината? Најпосле, сето ова ќе го запишам во една книга која што ми е поднесена до учителките во прогимназијата во Битола. Што е пополезно за мојата татковина, мојата смрт или мојот живот? Тоа ќе го запишам во оваа книшка што ми е поднесена од учителките прогимназија во Битола. Најсоодветната намена без друго е да служи за дневник, но токму овие дневници имаат најмногу значење за нас македонците сега, отколку порано. Бидејќи целата моја сегашност е тесно поврзана со минатото, не би било излишно да започнам со прашањето на моето јас. Кој сум јас? Крсте Петков Мисирков, роден на 18 ноември 1874 година во село Постол, Ениџавардарска каза, Солунски вилајет, Македонија. Селото Постол се наоѓа врз урнатините на древната Пела, некогашната престолнина на Александар Македонски. Во родното место јас завршив основно училиште на грчки јазик, од каде што 1889 година заминав во Софија, потем во Белград, Шабац и одново во Белград. Во Србија и Бугарија јас завршив 4 гимназијални класа и учителска школа, од каде што 1895 година заминав во Полтава, во Русија, каде што ја завршив духовната семинарија и Петербуршкиот универзитет, по чие што завршување ми беше предложено да останам на катедрата за словенска филологија. Но по уважителни причини се наложи да го
напуштам факултетот, да ја напуштам Русија и да се вратам во својата татковина. Јас веќе не сум селанец, но не сум ни господар. Моите размислувања упатуваат дека ние македонците треба да формираме научно-литературни македонски национални другарства подобни на Петроградското Свети Климент. Од тука јас се решив сите тие мои размислувања да ги напишам во книгата за македонските работи. Во неја се содржани 5 статии. Што направивме и што треба да правиме за однапред? Имат ли се нужда од македонски национални научни и литературни другарства? Националниот сепаратизам, земјишето на кое се имат развијано и ќе се развијат за однапред, составуваат и можат ли Македонија да состави од себе одделна етнографска и политична единица? И петата, неколку зборови за македонскиот литературен јазик. Јас сум македонец и интересите на мојата татковина ми се представуваат така. Не Русија и Австро-Унгарија се непријателите на мојата татковина, ами Грција, Србија и Бугарија. Само енергична борба против тие држави ќе ја избави од погубување нашата татковина. Образувањето на македонски национални научни литературни другарства, подобни на Петроградското Свети Климент, ќе укажат на македонците да не бидеме орадие во пропагандите на нивните цели и да не се стремиме кон соединение ни со Србија, ни со Бугарија, ни со Грција. Да видиме што арно сме видели ние од нив. Бугарите ми кладоа владици во Македонија, кои на повеќето места и најважните места беа бугари, а не македонци. На исто таква услуга сака да ни окажат и србите, но со српски владици. Бугарите се те сапчи, они се готови да земат Македонија ако им ја подарит некој. Не ни требаат во Македонија ни патриархисти, ни екзархисти, зашто ние сме си православни христијани. И минјата србин, бугарин и грк и служија својата служба во Македонија. Време е да ја замените едно општо име, името за сите македонеци. По него се обрати Бојан Тодоровски, синот на Гане, кој потсети се она што беше неговиот татко. Следуваше литературниот дел, кога беа интерпретирани стихови од Гане Тодоровски од сите негови периоди, од страна на водителката Сузана Апостолова, а потоа секој од присутните реномирани македонски поети во чест на големиот Гане прочитаа своји творби. Наместо цвеќе на сестра ми Лили. Кога денот над град смршти темни веги, а врз водот ќе се родат сјајни пеги, сам ќе скитам како сенка в ноќта глува, сам со споменот за тебе в срце чуван. Сам се китам, градот молчи, градот спие, месецот зад вршка темна лежи скриен. Вардар шепне, а крај него брези мали. Сон се свиле, ветер доцен нив ги гали. Сите спијат. Нема кому збор да кажам. Зошто скитам в ноќва темна, зошто тажам. И се враќам тогаш дома, таму си ти. Портретот твој драг над зидот само виси. Јас го гледам и со мисли в детство шетам. Мисламо ти барем малку ќе се сетам. В стајата светилка трепна, фрлајки жолто блед зрак. Уморно паѓаат клепките, уморно в доцниот мрак. Раката полека мине, редејки натажен стих. Стихот мој тагува, кинејки в срцето закопан здив. Мило ме гледа од зидот наспеан,
погледот твој. Никогаш не ќе се видиме, шепотат очите мои. Дзирни во срцево мое, шепнам низ натажен стих. Кажи ми дали е твоето, дали го остави ти. Дали ја однесе смртта твојата љубов кон нас, или пак таа останала скриена в тажниот глас. Кажи ми. Сликата молчи, гушната в жолтоблед зрак. Солзат уморено очите гледајки во образот драк. Многу пати ќе го сретнам, мила, кај ме гледаш од некоја слика и ќе сакам да ти речам. Лиле, зошто молчиш? Зборни, јас те викам. Ќе ме гледаш ти со насмев тажен, знам. Ќе сакаш нешто да ми речеш. И од мојот поглед, веќе влажен, мала солза тивко ќе се слече. Ти ќе гледаш. Разбирам. Ќе прашаш дали Владко, твојата рожба свидна, весело се игра в сокак прашлив или веќе ученик тој биднал. Чуј ме, драга сестро. Чуј ме, само вчера една сказна јас му кажав. А тој рече: О, па јас од мама сум ја слушал. Потем смолчи тажно. Мале Лиле, 5 години цветни уште нема, а те помни веќе. Уште зборот мајка не го сетил, да го сети немал таква среќа. Често тој на слика ќе те види и ќе рече: мама в гроб се скрила. Мене солзи во око ми идат. Верно, Владко в гробот лежи Лила. Многу пати нежно ќе те сретнам, в некој спомен во срцето скриен, и ќе сакам топло да те сетам, но салболка в срце ќе се скрие. Две очи, познати, мили, две очи насоне сонети, две тешки воздишки биле од моите гради одронети. Па твоите очи, Лиле, во споменот нежен сочувани, во мојот сон се скриле и биле братски милувани. На гробот нејзин место цвеќе букет од песни носам јас. Да берам поле в цвеќе нејќев, жал в срце збрав низ тажен глас. И нека тие песни бидат сал еден тажен братски здив, што често в гради ќе ми иде, ни спомен минат в тажен стих. Со рака трепетна ги пишев, трепереше и мојот глас. Ги читав ноќе, негде скришно, и над нив долго плачев јас. И нека бидат они рози откинати во цветен мај, натопени со моите солзи, што јас ги леам свиен в чмај. На гробот нејзин, место цвеќе букет од песни носам драк. Низ него шепне брат, што веќе лик сестрин не ке види пак. Земјо македонска, уважавам те. Земјо македонска, уважавам те. Земјо македонска, земјо турско робство Македонијо, поздравljавам те. Земјо македонска, земјо турско робство Македонијо, поздравljавам те. Поздравljавам земјо Македонијо, твоите гори високи. Поздравljавам твоите Македонијо, гори високи. Горите висоите и во теб героите Македонијо, што ги раѓаш ти. Горите висоите и во теб героите Македонијо, што
што ги раѓаш ти. По теб се белеат Македонијо, безбројни стада. По теб се белеат Македонијо, безбројни стада. Стадата белеат, а гроздови зреат Македонијо, по твоите ридови. Стадата белеат, гроздови зреат Македонијо, по твои ридови. Ништо не те плаши Македонијо на овој бели свет. Ништо не те плаши Македонијо на овој бели свет. Кој душман ке влезе, жив нема да излезе Македонијо, ти го оставаш гроб. Кој душман ке влезе, жив нема да излезе Македонијо, ти го оставаш гроб. Корените мои вечно ке пеат. Кога тргнав преку границата, остри молни и грмотевици го сечеа небесното синило, низ пламенот и жарот солзи течеа. И потоа во таа ноќ пролетна, во мугрите на новата зора, ме раздели од тебе земјо моја, студенилото на еден сон, мора. Те прашувам, а ти не ми одговори. Дали да ги носам моите корени, а ти не ми одговори. А те молев милно, кој мене заедно со тебе во багаж ке ме води. Земјо мила, љубов моја, чувај го коренот мој, зашто пак им препушташ скапоцено место на тугинците клети, заедно со судбината моја. Зошто? Кои меѓусебно грди планови ти кројат. Македонијо, земјо моја, љубов моја, чија рака врз тебе легна со коси распуштени и низ крвави солзи кои непрестајно ги леам, песни пеам, за корените мои семе сејам. Не давај љубов неизмерна моја, да те распрчат, разделат, раскинат, уништи ги нивните намери страшни и бедни, кои се срамно сиромашни и безвредни. Мојата судбина, земјо моја, голема мудрост и за махатминиот респект, врзана за својот народ, за својот бит и пород, и моја гледнина и искрена радост. Библиска земја родена, со Божји дарови оплодена, со откритија светски вреднувани од научни персони потврдени. Кај и да сум, корените в срце ги носам, како најубав невестински цветен букет, и со свадбарската песна и блажевиот тапан од тешкото и корените од Петре Андреевски од Пиреј, вечно, вечно ке пеам. Аманет. Народе македонски, аманет да не заборавиме, од родолюби, од искона уште, од прадедо, од колено на колено пренесувани. Денес да се поклониме над гробовите на ослободителите, великаните, од историјата знајни и незнајни за слободата, жртвувајќи ја лозата за љубов кон татковината. Со очај и лелек, низ солзи, босоноги, голораки, со огорчена душа од душманите, должни сме ние изродени чеда од хероите, за татковината ни мила една, единствена, лична, плодна убавица, наша родилка, алчно распарана во безнатурната, солкови и гердан оловен, робинка на небиднината. Благословија Боже и днината, аманетот да го исполниме за вечна Македонија. И благодарам. Ние, македонците, во светот се расеавме како питоми на некоја, да им го скротиме сојот на дивите, да им го покажеме патот на слепите,
да им дадеме вода на жедните, да ги прегрнеме премрзнатите, топла крв од топли дамари да почувствуваат безкрвните. Ние, македонците, по светот се раздадовме, најдоброто од нас на светот му го даривме, семето македонско насекаде го посеавме, не дека така сакавме, така моравме, зашто само грудка земја ни оставија, тие што на земјата наша сајби се сторија, и во 913 нама са се истопорија, како славски крава и да ја делат и раздаваат, за сега по толку години да не признаваат. А тука сме, постоиме, на тие што не парчеа соседи сме, едни покрај други се раѓаме, растеме, умираме, а зашто сме виновни? Нација сами никој не бираме. И наместо во љубов и слога да живееме, благодетите на љубовта да ги жнееме, ние обратното го правиме и во омраз заседавиме. Дај, Господе, светлина, сонцето зрачно 16 крако, нека блесне над овие простори јако, да им се развидели на оние што низ магла се движат, да отворат очи оние што намерно мижат, пред една вистина едноставна проста, и нека речат еднаш веќе доста, доста е и на етипизма, не може веќе вака, редно и да и погледнеме на вистината во очи и едни на други да си подадеме рака. Јас спремив, подготвив една песна патриотска, но сепак утрово така некако ми протече на песна за Гане Тодоровски. Ова е прва верзија, ќе ја прочитам новата песна на Гане. Ги сакаше македонските жени заради пламенот што од очите им свети, та затоа стихови им посвети. Не знам, може би повеќе го сакаше црното вино, тешко, темно, режовито, најскап да го испиеш како пијалок на одбраните. Но знам, најмногу ги сакаше тие што со клуршум и збор чекореа кон слободата, та сонцељубиви ги нарече. Оние кои по патов жештен на македонската Голгота гореа, ги запиша за помен и спомен да се гордеа со нив тие што утре ќе настасаат. И тогаш, кога беа виорни времиња, кога многумина се прекршуваа, знаеше својот глас да го кренеш, со иронија да им се подсмевнеш на директивите комитетски. Кога партиските моќниците замолчуваа, ти им отпеа ЦК, СКМ, Евита Крем. Сепак, со рака на срце, најубаво ги воспеа Илинден и Гоце, и Македонија страдалница, која во душата твоја корен и длабок имаше, а ти со љубов и наздрави, со последниот здив, со црно вино тиквешко. И еве, во овој миг на спомен, кој незгаслива звезда на небото стана, јас ти наздравувам тебе, голем поету, за вечна слава, за бесмртност. Имав чест, почитуваниот Гане, да ми биде професор и да ме научи колку и како се сака Македонија, преку песна и преку стих. Самонаречени и самоунапредени. Команданти, војводи, локални шерифи и политичари по завршувањето на војната ја преплавија земјата. Командантот раскажува на клупата во паркот, раскажува и в кафеана со чашка врела. Се борел тој во единицата за заедницата. Никој никогаш не споменува зошто толку жртви паднале. Дали командантот ослепел или не знал за неуспехот? Не. Виновен бил. За командантот да се бори било важно. Не знаел и не мислел дека е многу тажно да паѓаат жртви со безумна храброст. И новите команданти и шерифи киднапирале, измачувале, цивили убивале, а за нив
оправдување било да се борат за права што веќе уживаат. Ни збор не чувме зошто тоа го правеле, во миротворци се претвориле, на меки столчиња седнале, народни водачи станале, високи функции добиле. На помош од странство се потпреле, за борци за слобода и демократија ги прогласиле, големи команданти јунаци се покажале, држава да раководат заслужиле, големи борци сите команданти. Обичните борци исчезнале, бранителите на државата за непријатели ги прогласувале и непријателски ги уништувале. Не е херојство да умреш, да се жртвуваш без цел или да се бориш и останеш жив, а верно е, вистина е, непријателот да го победиш со ум. Благодарам. Прозирна песна за човекот со прозирна кожа. Монолози. Се извитка во јазел како алфа на очајот, со немо око ме гледа рамнодушноста. Барајте го животот на нова адреса. Слушам од јазици оттечени од лаги. Протечува пред пладнето како заматена река. Полесен за неколку отфрлени идеи, се валкам низ песната на часовите како белутраче в поток. Излегувам од недадеж облечен во прозирна кожа со прозирни црева и прозирни бели дробови. И таква сплинка и таков јазик и рскавица, со мозок прозирен, со срце прозирано, со срце прозирно, читлив и за студентите без положен испит по анатомија. Наречен од рентгенолозите антипациент, отфрлен од психијатрите како сомнителен архетип, стопиран од политичарите како незгодна тема за нимфоманките и хомосексуалците без трошка срам, без трошка шарм. За лесноверците компјутерски вампир. Ете толку од ненадеж и толку неочекувано прв човек во прозирна кожа. Ко нагол првите двајца ме погледнуваат и чиниш неоколумбовци патетично коментираат. Бил на појадок во победа. Цревцата таму сепак се најдобри. Шприцерот не е со кисела вода. Кафето ала турка. На агол втори двајца со нов бран коментари. Нервниот систем лабилно компониран. Крвната група читлива зихераш со космополитски девијации. Без специфика, без боја, со безбурна биографија. И штоли уште не. На агол трет, дури тројца. По медитерански гласно медитираат. Будалиште ќе да е со песни што се занесува, погледај хипофизана таламусон раландовоно поле. Се скрив во првата канта за ѓубре додека помина остатокот од денот, а кога поднадзрав за да ја сетам густината на мракот, сватив дека е време да се приберам во кожа од права кожа, се едно дали бела, црна, црвена или жолта. Важно да биде кожа од човечка кожа. Па нека биде дури во некакви штрафти, па нека биде дури во 7 бои. Инаку тешко е, не се издржува, бидејќи сите средеградски серирџи и сите самонаметливи експерти за се и се што, повезден како празни воденици ќе те мелат низ паушални коментари. Прејаден, ненаситко, гладен копес, ступиден, дубиозен, ветерничав вардарец, килав, кашличав, цирозен, канцерозен, малерозен, импотентен, прединфарктен, небулозен, мизантроп, шовинист, маркабе,
гркоман, доушник, дипсоман, маовист, прогнозер, бадијалџија, туркофил, филантроп, тропач, шушумига. И катадневно проверување на обвинувањата, и катадневно оспорување на обвинувањата, и катадневно обновување на обвинувањата, и така натаму, и натаму така, затоа веднаш назад во кожа од кожа, или од скај, или од мушама, или од мешин, важно во кожа што сокрива, што покрива од луканиците на коментарите. Назад во лушпата на јајцето, во оклопот на зародишот во себе, назад во дзидот дзидосан, назад во варта варосана, назад кон нигде дзирка, кон нигде продзирка. Добар ден на сите. Прв пат сум на Ганевије денови, па еве во фон на неговата дефиниција болката ја зборувам, зборот го болувам. Мојата песна се вика Распит за болката. Зошто си денес тажен дух, што неволно се војва низ дома, од една одаја во друга и преместува грски воздух збајатен од заседната болка? Низ отворените прозорци навеваат скелети од лисија, шушкаво кревки и мазни ко седев од древна школка. Болката е некронисана кралица на сите сетила. Незиниот жезол ги жега силно тие што лелекот го присвоиле за помајчин од мајчиниот јазик. Зошто секој минат ден со неа се претвора во затворена врата? Секој минат час или миг во раскикотена јанза во оџакот. Се креваш бавно, неволно, ко висок Тодор Бесковски. Живееш само однатре, а однадвор солзите се облекуваат до коска, та личиш на лушпа, на трошна куќа, чија црвоточна чатија милно ја гушнала земјата и ја моли со неа да сподели некој убав сон и да си роди едно здраво изгрејсонце. И уште една куса, во чест исто на Ганета. Погледнеш ли во звездите? Погледнеш ли во чилимот од звезди, што се постила врз ноќниот разбој, го гледаш сето минато на Вселената. Окото на смртникот не може да најде сон вон загработ на овие привлечни далечини, за кои мисли дека им се оставени во аманет на некои други, неродени поколенија, кои ќе сакаат и ќе можат да го поместат показалецот од врвот на својата планина до некој нов оган, што ќе им се чини познат, но всушност ќе папсува и ќе ги тера да мислат дека имињата на нивните предци, неберајато прегладнети врапци, се нанижани врз јадливиот лик на изгревот, а тие, кутрите, гинат во прогон, што не може да се нарече смрт, туку сургун, продолжено, бесконечно талкање и страдање. Погледнеш ли во рогозината од звезди, го гледаш сето минато на својот род. И благодарам. Тебата е воздигната и вечна. Душата меланхолично вели, бевме светлината, љубовта, смртта и јас. Сега постапно бројот на присутните се намалува и душата спокојно соопштува. Останавме само смртта и јас. Темата е возвишена и вечна. Темниот циклус се заокружува со нови варијации на одземања, за да не остане на крајот ниеден од четворицата. Темата е возвишена и вечна. Дури и Бог сака да влезе во неа со свое предупредување. А дали вие, златозрачни поети, знаете како ми е мене? Гледам постапно исчезнуваат светлината и младоста, љубовта, смртта, а и самите вие. И јас повторно останувам сам. Тешко ми е без вас.
И втората, од циклусот Старо купувам, петата песна, според Гане Тодоровски, песната за Скопскиот Амал, број 202, од книгата Апотеоза на Делникот. Бајрам Бедрија, ете. Поради немање работа, скопскиот носач Бајрам Бедрија си ја смени професијата и еден снеубавен ден од Амал стана старо купувач. Започна да откупува стари политичари облечени во ново руво и нови политичари со стари идеи. Работа колку што сакаш. Благодарам. 2019 на Гане. Се да сосаа во одежда на спасители, демонски души со насмев месијански. Проникнаа ко пелин, ко семе црнаица и по кревката земја чунки победоносно се распрскаа. Најпрвен сквернавеа со збор, го изрекуваа како гротескна нужност. Телата им беа вајани од поган, а очите им бликаа со крв од родена. Од срцата им никнеше лудо билје, не баре буники, не баре татули. Зборот им вредеше колку ни јад, па чемерот го преточија во дела. Го црнзуреа народот со гајлиња, со зли думи за грев да го кандисаат. Му ветуваа небеса полни зорници, додека јалово ја обигруваа вистината. Еден од нив беше барабанџија, го водеше маршот без бајрак, ами со блуд. Иташе напред кон буништето на срамот во отмена руба на благоверен богатник со беден дух. Есапот им беше гнилен, борчо до гуша, сета слава гнила, сите перја пеплосан мрак. Зедоа да ни ги одумираат умрените, им се пазареа со душите и со животот им по смртта. Живот голем кој отаде смртта се роди, пред кој векот простум мирно стои. Но тие не знаеа дека овде мртвите сонуваат и на живите им пророкуваат. Оти без нив и днината е гламјосан и денов овде и сега само трошка пеплосана. А стихијната блудница не запреда ништи, си кладоа нимбус кој зрачеше мрак. Сквернавеа и срдисуваа, уриваа и обесчестуваа, да не се сети утре еди кој си, името да си го спомне. Со стравот се облекуваа, со срамот облекуваа, со златник подкупуваа, в црнила се закопуваа. Тешки беа тие дни ко Шара и Баба, ко Корап и Пирин, ко Вичо и Олимп, на еден кантар стократно да се збрале. Лелечеа врутоците, гореа баирите сгаснуваа со новите, се прашеа бајраците, се затвораа до лапите. Угоре небото се наполни со темјан, удоле земјата се накваси со восок. Ја оплакуваа сите недолжната жртва, таа мајка на секој, таа господарка на души. Во тагата полна, изавен воздух и кремена вода, откинував душевно оскудица и одгради неофајдени мисли. Гледав и не верував, чувствував и оболував. Сам јакував не порекнувајки се, глутничев докажувајки се. На ближните им станував товар, на немтурите место за покајба. Спас барав во епилози што минат, во сказните за внук што пред дедо и татко ита. А магот на зборот ни остави скица заорач со плуг и воин со пушка, а ние саде стомаците ги дуевме од многорање, па ненаситни и пушка си проголтавме. А и тоа што горавме не ќе даде плод, од ја отруја почвата, црно семе не дава јуначки род. Стравувам, бледнеам, се ужаснувам и оплакувам. Ти стојам пред откопаниот гроб и те гледам жива како преташ. Лажат, птиците лажат дека те умреа во самоодбрана, па тие умирајки се себе, жива те закопаа. Оти ќе минам низ тебе и тоа ќе е миг, а вечноста твоја е во рацете на тие што идат и не знам љубена дали за тебе ќе се бијат. Се што љубам споредено со тебе, оти безмерата твоја никогаш вистински не ќе љубев. Во злите часови, кога крикна за помош, немаше сила што ќе ми те врати. Замина во некое време, отаде времето идно, оти ова, овде ти беше снеможено. Не сторив ништо и тоа утроба ми ништи, кога на плаштот склопи очи без збор со воздишка тешка. И далеч не си сега, ни во сон не идеш, те нема. Уште песните што те жнеат, некои деца што те мекнеат. Откако те нема мила, баждарина и на ситните мештини бројат. Каков кијаме днес најде, каков такси ратејги голем. Ке се видиме ли дур сум жив, ке ме збере ли в земја која без име рти. Ке те сретнам ли пак невесто, пребегната скриена и урнисана од нас. Ке ни простиш ли ако се допреме?
Ке ни замрежи за стравот, за безидејноста, за плашливоста. Оти на колена сум паднат, молам за прошка, молам за можност пак да те славам. Со поглед на просијак и глас на ловец ти велам, о багринија надежта полна жртви. Немам избор, не ни сакам избор, овде исходот е јасен, тој воскли гласен, овде одамна се поарчи младо со слобода или смрт. И дурни токми мракот не бидни на знај, ти од искона носиш на геми и скриен дар. Еј, Македонија, изблик си потаму, од кај што вечноста ќе го најде својот крај. Благодарам. Ке прочитам една љубовна песна. Гане пишува за жената, за виното, па оваа песна ќе му ја посветам нему. Црвени вистини. Во сите голтки собрана е главата на вистината. Со смрзнати очи го гледам прозорецот на младоста. Кога е запечатен умот од вратите на распаднатиот свет, седнувам на карпата да ги соголам свенатите лушпи на лудиот камен. Во секоја црвена бразда, од вените на црвените вистини, ќе истечат капки љубов. Виното ги засладува горчините на јазичните прогонства. Ви благодарам. Ревизор. И отворив под отворената врата влегувајки инкогнито, како некој ревизор што сака да ги открие најтајните сметки на сомнителниот субјект, за да го пронајде заливот под палмата на разумот и логиката. Разумот ми ја подари градината од сетилните алеи и тивките патеки под старите крошни, низ кој продираа месечевите прсти и го штипкаа замаглениот ум да се разбуди од привремената починка. А логиката затајуваше во вистинскиот суд, барајќи ја сласта во животната страст на плодот, проширувајќи ја границата на мисловната катарза, ценејќи го судот на блудот во конечниот извештај на повратната сила, заробувајќи ги стапалата на природната идилична возвишеност. Ова е посветена песна на великанот Гане. Слава ти, да се живее, а да не се животвори лажно, да се каже не само колку да биде кажано, да се остави трага и да се биде на многумина драг. Името да ти се слави, поради зборот и говорот, и уката и поуката. Да се биде човек, цврст како карпа, и да се има душа помека од памук. Тоа го можат само ретките. Тоа се тие од Бога избраните. Гане, ти благодарам за се што остави и рече. Тоа никогаш нема да се дорече. Слава ти! Се поклонувам пред твојот лик и дело. Ти си дел од мојот живот и моето време. Со твоето име ќе бидеме дел од бесконечноста. Твоето место е во вечноста. Благодарам. Белите боски на Босилка. Белите боски на Босилка бодат болно во очите на срамежливите. Уплав им лулеат, тајна им плодат, дека е животот право на живите. Блазе ти Босилков грев што вовлекуваш, погледот бесрамно ми те соблекува. Боските Босилко в браво ти стојат, очиве јавно им заблазнуваат, очиве невешто надешто ројат, очиве немушта тајна што чуваат. Босилко болко на убавината, прво препознаеност на питомината. Белите боски на Босилка будат бура од безумства, вознемирености, неоти буица бесна и луда,
влече во невратка секакви ценности. Босилко блажино се разулавена, од машкогласието шумно прославена. Блажена Босилко, бездно од занес, беспаќе, безизлез, сладка болештина. Земи, завлечиме во звезден танец. Лудата љубов е знак на човештина. Босилко осило на сите сетила, блазе му оному што си му ветила. Бладежна Босилко, горчлива билко, на сладострасието си вододелница. Ти, машки матиум жестока милко. Ти, мижибајачко ветерна мелницо. Ти, разлудувачко жено над жените, стави ме барем миг меѓу блажените. Пред тебе машко станичкум се ведне. Бескотен белек си на младењето. До кај женопотчита семите жеднее. Прва си буква на немењето. Босилко, бисерно грло на благоста, очиве со тебе ќе ми се нагостат. Босилко, сонот мој в сон ќе те нурне. Вруток си бликотен на несонетото. На чудеснината најпрв си урнек. Утока брза си кон забранетото. Наеднаш наситка вечно си девствена. Ти, свето проклетство, болко божествена. Блештат у Босилка боските бели, како изгреј сонце. Небесна свежина лежи врз денот и, ко што се вели, паѓа врз душата незнајна тежина. Босилка тоа неоти Божица пристига нечујно со ситно ножица. Пристига лична и блудна и гола, бесрамно млада, со привлечностите чека на колена, недомолена, за да ги помири противречностите, да може човекот в љубов да векува, да може љубовта да почовекува. Заедничка песна честна за Анте Великанот Поповски и Гане Ураганот Тодоровски. Напати, честопати така, кога низ центарот Скопски талкам, по улицата Максим Горки минувам, крај друштвото писателско поминувам, кон кафеаната Јолева погледнувам, застанувам, влегувам, си седнувам. Посакувам да те видам, да ве видам, тебе Великанот и Гане Ураганот, пријателот твој, создателот мој. Со вас и до вас да бидам. Да ме посетите и подсетите на аманетите од 90-тите. Сам со чашката се дружам, со погледот наоколу си кружам. Вас ве чекам, по вас пекам, а чинам не ќе ве дочекам. Тука да бидете, да се обидете, сили да смогнете, да ни помогнете, со вашето некогашно непремолчување на нашето сегашно обезличување. И наеднаш, како да ве догледувам, оддалеку будно ве проследувам, дали сте вие си проверувам, дека сте крај нас се уверувам. И се е исто како во таа пролет од пред 35. На истата маса заедно си седите, новините средеградски ги следите. Недоуништени од лошите вина си подпивнувате. Недоопиени од убавите жени си подпевнувате. Недомуабетени муабет си правите. Во обид точна дефиниција да поставите за мистеријата на историјата и магијата на поезијата, небеднината на еднината со светлината на вистината, патетиката на поетиката и прагматиката на политиката, фантазијата за ЕУ визијата со илузијата на филозофијата, па почнувате вкрстено да се испрашувате. Дали промисленото ќе не овладее или непромисленото ќе надовладее? Дали недореченото ќе го доречете или со дореченото ќе пресечете?
Дали докажаното ќе го прикажете или недокажаното ќе го раскажете? Дали недопишаното ќе го допишете или допишаното ќе го препишете? И конечно, дали политиката со поезија ќе украсувате или поезијата од политика ќе спасувате, како поети зрели и политичари врели? И од како на ганевото, колку сме, толку сме, ќе го проиначите во токму сме на број, малку сме за бој, со толку ум на погрешен друм, или малку на број спремни на бој, со токму ум на безбеден друм. А антевите молитви недомолени, за болките наши непреболени, кон звездите небесни ги испраќате, со шепот да ги домолуваат, со говор да ги доболуваат, со песна да ги преболуваат. Продолжувате да се доиспрашувате. Дали поезијата ќе војува, додека политиката мирува? Дали ВМРО-вштината ваша страмежливо ќе откривате? И дали македонштината наша горделиво ќе ја афирмирате? Дали манифестот Третоилинденски навреме ќе го составите? И на денот 2 августовски во Прохор Пченски ќе го оставите? Дали за политичарите поети афирмирани ќе останете? Или пак за критичарите политичари недефинирани ќе станете? И конечно, дали ќе дочекате денот голем среќни да го пречекате, кога како нација цивилизирана ќе имаме држава демилитаризирана? Сам со чашката се дружам, со погледот наоколу си кружам, вас ве нема, сте се заминале, или недојдени сте ме одминале, а ниту ве видов, ниту ве сетив, само на спомен стар се подсетив. Кога се уверив дека магијата, ракијата ми ја разбиструва меморијата, а толку многу посакував да ве видам и со вас да бидам. Дар да ви подарам, да ви се заблагодарам за направеното и оставеното, смисленото и оствареното, наследеното и испратеното, кажаното и напишаното. Истакав уште 3 прашања да ви поставам. Дали и таму, како некогаш ваму, си седите и си беседите, размислувате и смислувате, создавате и оставате, промовирате и полемизирате, пропагирате и тактизирате, пишувате и објавувате, критикувате и одјавувате, наградувате и прославувате. И дали нагрдени ве наградуваат или наградени ве доградуваат? Дали Петре М. Андреевски со вас дружи, на дистанца ве држи? Луд што не го подржувате, оттаму да манукувате. Енциклопедијата забранета, од заборав да ја спасувате. Дали вие тројцата често се карате, ретко се мирите, или пак недоскарани веднаш се смирувате и во тројка македонствувате? Не знам дали прашањата ќе ги одбиете или пак одговорите ќе ги сокриете, но знам дека еден ден таму ќе се собереме и се ќе се разбереме, а во меѓувреме ние, потомците ваши, ве чуваме, почивалиштата ви ги почитуваме, како дамарите да ви ги чувствуваме, кога катагодишно ве чествуваме. Потомците наши ве споменуваат, сеќавањата за вас ги споделуваат, мислата ви ја проследуваат, делата ви ги прославуваат, а правнуците ваши веќе пишуваат. Не барем вашето го допишуваат, со болот наш како да сочувствуваат и македонствуваат. Напати, честопати така, кога низ центарот Скопски талкам, по улицата Максим Горки минувам, кон друштвото писателско поминувам, кон кафејаната Јолева погледнувам, застанувам, влегувам, си седнувам, посакувам да те видам, да ве видам, тебе великанот и Гане ураганот, пријателот твој, создателот мој. Со вас
и до вас да бидам. Да ме посетите и подсетите на аманетите од 90-тите. Благодарам. Почитувани гледачи, ова беа дел од поетите кои прочитаа своји творби, но имавме можност да ги слушнеме и реномираните поети Блажо Стојановски, Виолета Танчева-Златева, Сонја Манасиевска-Конеска, Снежка Никич и Маја Трајковска, кои прочитаа своји творби во чест на Гане Тодоровски. Манифестацијата заврши со музички дел, кога настапија Јулија Мациевска и Ани Малинкова со песни отпејани на единствениот македонски патриотски и родолюбив фестивал Гоце Фест.